Спасовски, Димитров, Пандаровски, кои ќе се трка како консензуален кандидат на владеачките партнери Заев и Ахмети. Официално името ќе биде објавено утре. Неофициално, извори за Алфа брифираат дека битката е всушност двострана. Спасовски како партиски лик кој ужива највисок рейтинг на анкетите и подршка кај албанскиот електорат. И на другата страна, Димитров и Пандаровски, како надпартиски ликови, но пониско рангирани после Спасовски според анкетите. Но во целото вагање, за Заев и Ахмети не е важен само рейтингот, ами и тоа кого сакаат и подржуваат странците. Тука вторите двајца предничат во однос на Спасовски, вели нашиот извор. Имено дел од амбасадорите на Европската Унија го фаворизираат Димитров, но поголемиот дел странски фактори се за Пендаровски. Има ли конечно решение и зошто се калкулира дутре? Според истите извори, секој момент се користи за мерење на тежината на биографијата, направени грешки, пропусти, афери, кредибилитет кај меѓународната заедница. Она што пак отвора простор за нови дилеми е евентуалната трка на Спасовски. Таа значи празнање на шефовското место во МВР, кое според нашите извори е едно од желбите на ДУИ, исто како и началничката позиција во генералштабот на АРМ. Двете посакувани позиции за Ахмети, кои се ставени на стендбај во овој момент. Како ќе одлучат Заев и Ахмети, ќе се знае официално утре. Во овој момент, единствен формално правно официален кандидат е Гордана Силјановска-Давкова како надпартиски кандидат поддржан од ВМРО-ДПМНЕ. Желба да се тркаат покажаа и Амди Байрам, Филип Петровски, а откако ДУИ и СДСМ официално сообщија, Алијанса и БЕСА го лиферуваа универзитетскиот професор Блери Мрека, кој и самиот потврди на социјалните мрежи. До сега кандидатура до СДСМ како надпартиски лик поднесе единствено екс-амбасадорот Ѓорги Филипов.